Битола гостуваше Австралиско-македонскиот театар од Сиднеј со представата Борење со мечка, која беше изведена во Центарот за култура. Истата е во режија на Стефан Анцоу, а по текст на Душан Ристевски. Морам да кажам дека повеќе од членовите на овој театар, на ова наша група, се битолчани и голема чест и задоволство ние вечерва да се представиме пред нашата битолска публика. Драмата се работи за борба против опаката болест ракот. Действието е меѓу две македонски семејства. Во едното семејство има голема поддршка на болниот, додека другото семејство воопшто нема никаква поддршка ни од сопругата, ни од синот. Значи тој се бори сами од со себе. Е сега крајот на драмата ќе се види како ќе испадни. Ова е едукативна драма, наменска драма и убаво е секој еден да ја погледа. Драмата обработува тема за здравјето на мажите, тешкотиите, кои тие ги имаат во комуникацијата, кога се соочуваат со тешки болести. Низ низа комични сцени драмата има за цел да поттикне подобра комуникација и разбирање во однос на мажите со канцерогено заболување. Во представата учествуваа повеќе лица по потекло од Македонија. Јас сум Владо Сазнановски и еве вечерва сме тука веќе официјални гости во Битола да го представиме овој нашиот театар, Македонско-Австралскиот театар од Сиднеј. Овој проект е дел од театарскиот проект за промоција на здравјето, наречен Alive and Out There, живеам и понатаму. Инако Австралиско-Македонскиот театар од Сиднеј е добротворна обштествена организација, формирана во 2007 година со цел да ја промовира драмската и театарската уметност. Главните цели на оваа организација се да ги сближи луѓето од македонско потекло, кои се активни и креативни во сценски продукции, драма, театар, музика, филм, креативно пишување и играње, да ја промовира заедницата преку театарско-филмско и фестивалско творештво, да им помогне на интерпретатори, артисти, актери, да ги поттикне македонските режисери, актери, писатели и дизајнери во презентирање на годишна уметничка програма.